Меѓу постарите охридски споменици, надвор од кругот на архиепископскиот комплекс и урбаната целина на градот, е црквата Свети Јован Канео. Тоа всушност не е мал храм, туку развиена крстовидна црква со импозантна висока раштенета купола. Со скулптуралниот распоред на масите, со местоположбата над крајбрежниот испуст, со керамопластичниот украс на фасадите декорирани со архиволти, меандри, забати и запци, црквата кај Канео одамна е и некој вид амблем на македонскиот и југословенскиот туризам. Срасната во пейсажот, со патиниран декоративен превес врз бигород, печената земја и керамопластичниот украс, црквата кај Канео останува меѓу најубавите решенија на сакралните споменици во средишниот дел на Балканот. Неодамна откриените фрески, зачувани во куполата и во олтарот на овој споменик, му припаѓаат на архаичниот правец на македонскиот живопис од 13-тиот век. Тие се дела на сликарството што и предходеше на палеологовската ренесанса, иако најверојатно се работени скоро во исто време со раните дела на Михаил и Евтихиј во Охрид. Нивниот колорит е темен. Фигурите се широко обработени на големи површини, но без нагласен пластицитет, а главите се со линеарна стилизација, карактеристична за живописот од овој период во Македонија. Во композицијата «Причестување на апостолите» се забележува дека просторот не е дефиниран, а сликаната архитектура во фонот е само условно набележана. Полна со мистична символика е огромната фигура на Христос Седржител во темето на куполата и осумте ликови на пророците во тамбурот, насликани како сведоци на месијанската појава што ја навестија тие. Пред нас е сликарство со придушени форми, никнато во кругот на источната спиритуална убавина и византискиот естетизам, што беше ликовно прокламиран во 12-тиот век. Во олтарскиот простор, меѓу другите ликови, е насликана фигурата на Еразмо Ликнидонски, прв мисионер на христијанството во Ликнидос, пред словенскиот Охрид. Еразмо престојувал кре Белото езеро, како што кажуваат старите извори, во првите години на 4-тиот век, кога носителите на новата христијанска религија биле прогонувани и убивани. По Лихнидос или Охрид, Еразмо престојувал во Сицилија и бил убиен во Калабрија за време на Диоклециановите прогонства. Но неговиот култ во Охрид пуштил длабоки корења и дури до крајот на 19-тиот век бил славен заедно со Кирил, Методи и Климент Охридски. Во долгата низа на Василенските отци бил насликан и познатиот Охридски поглавар и поет Константин Кавасила, прогласен за светец непоследно по смртта кон крајот на 13-тиот век и потоа представуван во Охридските цркви. Зографите на Канео не биле мајстори привремено ангажирани во главниот град на архиепископијата. Тие се сликари што работеле во Охрид подолг период, трајно, исполнувајќи ги порачките на високиот клер, дури и во катедралниот храм.
Нивните естетички погледи се карактеристични за втората половина на 13-тиот век во Македонија. И тие, пред крајот на ова столетие, ќе се судрат со новиот палеологовски стил, што ќе победи и ќе ја потисне идеализираната убавина на фреските од Канео во Охрид, Манастир во Мариово и Архангел над средновековниот прилеп. Меѓу спомениците со монументални димензии, катедралните цркви, некогаш богатите манастири кои што пропаднале во турските интервенции, во таа средина живеат и малите споменици, малите цркви, од крајот на 13-тиот и од 14-тиот век, како и подоцна, споменици кои што историјата на уметноста многу често не ги регистрира, меѓутоа нивниот внатрешен живот секогаш го предизвикува вниманието на истражувачите. Од крајот на 13-тиот век, донатори на црквите не се веќе моќни архиепископи, владетели, други црквени поглавари, туку нивниот круг знатно се проширува. Сега веќе и обичните граѓани, манастирските други поситни поглавари, луѓе од широките кругови можат да се појават како донатори. Тој феномен е од огромно значење веќе и заради фактот што охридските градски работилници, значи локалните ателија, можат да влезат, да се стационираат и да ги изработуваат фреските и иконите во локалниот градски амбиент, да непосредно ги посматраат и ги фиксираат лицата на градските ктитори, на донаторите од својот круг и така постигнат обликување на една вистинска галерија од портрети на широкиот круг од охридските граѓани. Но мораме да го истакнеме фактот дека сликарите на монументалните фрески од катедралите и од манастирските комплекси се во исто време и сликари на малите задужбини. Така ние можеме, наречно низ 14-тиот век, да го следиме сложениот живот на градските работилници, на оние мајстори, градители и ктитори, кои што во последниот век на христијанската управа, пред турската окупација, создадоа чврсти темели на една цивилизација која што ќе може уште 2-3 века во рамките на поствизантиската уметност да екзистира не само во регионот на Охрид, туку и во широкиот простор на Централниот Балкан. Околу 1330 година, близу до долните влезни порти во градот, е изградена црквата Свети Никола, позната под името Болнички, затоа што во соседство на овој споменик се наоѓала средновековната градска болница. Не можевме да утврдиме кој ја подигнал црквата посветена на патронот на мореплловците и сиромашните. Затоа што нарачателот не сакал да го остави своето име во духот на старите средновековни порачки. Мајсторите оставиле празен простор за името на ктиторот, но тој одбил да се испише неговото име и посветата и да ги зачува од заборав. Меѓутоа, анонимиот порачател на болничката црква повикал уметници на кои им ја соопштил програмската концепција што тие ја реализираа. Нам не ни е познато дали таков концепт бил исполнет и во друга постара црква. Но распоредот на фреските во Свети Никола првпат ги донесува сите особености на тематиката и репертуарот на охридскиот живопис од 14-тиот век. Концептот од болничката црква ќе се одржува во текот на 14-тиот и 15-тиот век. И тој се засновува пред се врз улогата и значењето што ги има ликот на Климент Охридски. Имено, Климент се представува на централниот простор од јужниот зид на црквата, веднаш до ликот на храмовиот патрон, во овој случај Свети Никола. Така поставен, него го наблюдувале и му се обраќале граѓаните што ја очекувале неговата заштита.
Веднаш до Климента се слика фигурата на Пантелеймон, како светител кому Климент му е посветил својата црква во Охрид во времето по Моравската мисија околу 893 година. Нивниот празник, уште во 9 век, Климентовите ученици и продолжувачи го ставеле во ист ден. Веднаш до нив се и другите свети лекари Кузман и Дамјан, кои представуваат единствена групација на исцелители во Охридската средновековна уметност. На северната страна од црквата се најпопуларните свети војници и маченици Георгија, Димитрија и двајцата Теодоровци. Нив, зографите ги сликаат на угледни места како пандани на Климент Охридски, задоволувајќи ја желбата на средновековните луѓе. Овој живопис можеле да го создадат уметници што ги познавале охридските традиции. Со анализа на нивната постапка и ликовен третман, се утврдува дека едниот од нив градел силни драматични односи, засновани врз контрасти од светли и темни површини, а фигурите му се во движење и напрегнатост. Тој уметник ги навестува промените што ќе настанат во живописот во втората половина на 14. век, кога ќе биде напуштено класичното сликарство. Другиот автор ги задржува традиционалистичките сваќања на уметноста по 1300 година, работејќи со малку дух и без творечки жар. Подоцна, кон средината на 14. век, Свети Никола Болнички станува личен параклис на охридскиот архиепископ Никола. Неговиот ктиторски портрет во јужниот рем е полн со израз и со индивидуални црти, затоа што охридските сликари овој прелат го портретирале како свој мецена. Во неговата близина се портретите на српската владетелска династија како ликовна потврда на новите политички односи, воспоставени со повлекувањето на византијците од Охрид во 1334 година. Качувајќи се по стрмните улици на средновековниот Охрид, стигнуваме до еден од двата гребени каде што доминира црквата Свети Климент, во чија сенка и денес се наоѓаат повеќе мали храмови. Надворешно најнеугледна, но по својата ликовна вредност извонредно е ценета црквата посветена на лекарите Кузман и Дамјан, позната под името Мали Свети Врачи.
Декорацијата на овој параклис укажува дека неговиот ктитор низ фреските ја овоплотил идејата за лекувањето. Така, Богородица, која е насликана во олтарската апсида, има епитет «Извор на животот», а Христос, насликан пред неа, е поставен во сад со чудотворна вода. Потоа Климент Охридски, во голема мера веќе уништен, поднесува модел на Охрид пред лекарите Кузман и Дамјан, со молитви тие да го чуваат градот од болести. На ист начин, средновековните поети од архиепископскиот круг му се обраќаат на Климента со желба да ги заштитува од болести, чуми, оружје и непријатели кои ќе посегнат врз Лигнитонскиот град. И другите фигури на светци се познати како ликови на исцелители лекари, како што е случајот со Григорий Чудотворец, Константин Кавасила и Свети Анти. При влезот во црквата е насликана фигурата на архангел Михаил со исукан меч, а од другата страна ликовите на двајца млади маченици во болјарска одежда како чувари на светиот влез. Поголем дел од фреските во Мали Свети Врачи е дело на најголемиот охридски мајстор од средината на 14. век, Јован Теоријан, кој подосна ќе биде поканет да ги декорира зидовите во западниот дел на катедралната црква. Но и во овој мал храм, зографот Теоријан ќе не изненади со својата сочна, светла палета, со руменилото на образите, со топлите тонови и волуменозноста на фигурите. Неговиот соработник, авторот на фреските од источниот дел на црквата, е носител на сосема спротивни ликовни погледи. Тој нема благородни ликовни созвучја и обликува архаични глави без израз. Наскоро овој зограф ќе се разиде со Јован Теоријан, кој воден од љубопитноста на истражувач и голем сликар, ќе формира голема работилница и ќе започне да ја украсува припратата во Света Софија. Од другата страна на Климентовата црква е лоциран параклисот од втората половина на 14. век, посветен на светиот војник и заштитник на Солун, Свети Димитрија, веднаш до зидовите на големиот манастирски комплекс. Фреските на овој храм се уште се покриени со патина, но зачуваните делови покажуваат дека е во прашање сликарски ансамбл на охридските локални работници. Затоа зборува и фактот што Климент Охридски е насликан веднаш до Христа и Богородица, како најугледен заштитник по нив. Таквото место на Климента е израз на верувањата дека тој постојано бдее над судбината на својот град. Како пандан на Климента е насликан патронот на овој споменик Свети Димитрија.
Неговиот лик спаѓа меѓу најубавите портрети во Охридскиот живопис од 14-тиот век. Се одликува со мелодиозна лирска линија, благи премени, нежен инкарнат, благородно лице и со војнички оклоп без пренатрупаност. А сето тоа зборува за поголемите можности на овој мајстор фрескиста, кој не оставил трага на своето создавање во другите охридски цркви. Кон средината на 14-тиот век, зографот Јован Теоријан, заедно со архиепископот Никола, станал основен регулатор на уметничкиот живот во градот. Под покровителство на овој охридски поглавар, Теоријан го реализира на катот од нартексот на катедралата Света Софија своето најголемо дело со циклусите на екуменските собори, како и големата галерија ликови од пустинници, монаси и поети. Во тој простор е и композицијата «Покајувањето на Давид», во која по должината на еден меч што го држи ангелот во раците е испишано и името на Јован Теоријан. Овој уметник, кој битно ќе влијае врз развојот на охридската уметност, својот ликовен поглед го засновува и го гради врз традициите на класичните и елинистичките извори, обновени во почетокот на 14-тиот век. Во неговото ателје ќе никнат повеќе надарени ученици, а еден од нив ќе стане предводник на најголемата и најугледна зографска работилница во Македонија околу 1370 година, покрај митрополитот Јован Зограф од Прилеп. Овој најистакнат ученик на зографот Теоријан ја презеде декорацијата на малиот охридски храм Света Богородица Болничка околу 1368 година. Во тоа време, еднокорабната црква што подоцна ќе биде преправена и проширена, веќе го доби живописот, кој представува пресвртница во развитокот и еволуцијата на ликовната уметност од втората половина на 14-тиот век во Македонија. Тоа е идниот голем сликар на високите зони од Марковиот манастир, чие сликарство се мери со визионерскиот занес на зографот Теофан Грк. Тогаш, класичното мирно сликарство ќе стане екстатично, немирно, проникнато со внатрешна силина и драматичност. Но тоа е веќе втора и завршна фаза во придонесот на охридските работилници, на нивните зографи и мецени кон уметност од 14-тиот век, не само во византискиот ликовен јазик, кој беше прифатен како собствен начин на искажување, туку и надвор од него, на широкиот простор од Грузија до Венеција.